Нови детали за аферата „Бугарски пасоши“ открива човек кој наводно добро ја познавал шемата на работа во Агенцијата за Бугари во тугина. Во интервју за бугарската национална телевизија БТВ, анонимниот сведок тврди дека Македонците биле привилегирана категорија и тие пасош добивале за цена од 1000 евра. Най-често лицата заплащат между 300 и 500 евро за по-бързото им издаване на съответния документ. Тук също има разделение от коя държава е кандидатстващото лице. Реално, дали има основание от тази държава да бъдат издавани документи на лица с български произход, както и той дали е с мюсюлмански или християнски имена. За получаване на удостоверение за български произход на лице от Република Македония е 1000 евро. За лице, което е от Република Косово, е между 3000 и 5000 евро. Според него, со кандидатите за бугарски пасоши работеле над 100 посредници и токму тие помагале во собирањето на потребните документи и адреси за регистрација. Посредниците ползват доста голяма група от хора, които предлагат фиктивни адреси. Срещу какво? Сумите са различни в различните региони на България, между 50 и 100 евро на човек за адресна регистрация. А къде най-много има регистрирани такива хора? Пограничните райони с Република Македония и с Република Сърбия. Говоря за области Благоевград, Кюстендил и Масово. Посредника осъществява контакт с ръководния служител в обичаен работен ден. В района на агенцията се срещат, дават се документи, дават се и самите пари. Според сведокот, посредникот остварувал контакт со раководниот службеник во вообичаен работен ден во реонот на агенцијата и тогаш биле предавани сите документи, вклучително и парите. Во агенцијата се работело и според тарифи за експресна нарачка на пасоши. Ако се исклучат лицата кои навистина имаат бугарско потекло, во изминатите години илјадници странци станале Бугари на коруптивен начин без да имаат нешто заедничко со Бугарија. Според досегашните податоци, само во периодот од мај 2017 до мај 2018 година, вкупно 17.793 лица побарале бугарско државјанство, од кои дури 10.000 биле од Македонија.